Ова е учебникот по социологија за втора година гимназија, кој што ги учи учениците дека ромите, албанците и турците во Македонија раѓаат по многу деца, бидејќи, како што е напишано, голем процент од оваа популација, особено тие кои се недоволно образовани, се репродуцираат според старата традиција, без контрола на раѓањата. Освен тоа, учебникот ги учи гимназијалците дека за ова треба да се преземат мерки. Да се најде начин наталитетот да се доведе во нормални рамки. Кај оние етнички групи, македонците, каде природниот прираст на населението е низок, треба да се стимулира бидејќи диспропорцијата на наталитетот присутен кај различните етнички групи, негативно се одразува на политички, економски и социјален план. Професорот по социологија Али Пајазити вели дека ова е антинаучен пристап надвор од социологијата, каде ентитетите во општеството се третираат како да се од втора категорија, задирајќи во правото на секој човек да има наследник. Никој не може да даде проценка кој е нормалниот број деца, вели тој. Фертилитети, да чешја е наталитетит, тек шиптарот, оште атил, пошкакто монуиро се тюре тъй е тесас, зет пошкакто подкуптимите, че ата е кан пър фамилиен. Дорса тек македонците што дрише преј ксај, зе да кјо што е натуршме, нука, аз не мунци, че кјото контестовет, зе дикушто етикетовет си шењот кој се шиптарот јан примитив, јан попојт цилет попол, че енде нука што модернизуар, да енде нука калуар тек фамилија нуклеаре. Пајазити вели дека текстот итно треба да се повлече, бидејќи предизвикува предрасуди и стереотипи. Истото од Министерството за одбрана го побара и Устреф Емини, председател на Сојузот на турците во Македонија. Тој вели дека жално е што децата треба да учат социологија од такви учебници, од болни фашистички умови. Исто така, во текот кога се прави еден попис, за жал, ваквите загрижувачки пристапи, и ако ние предходно, ние веќе на смена терен, како државија на Република Македонија, турска национална припадност, да бидеме дел од овој процес, но овие загрижувачки пристапи, како што збориме еве денеска, не заплашува и во процесот на пописот, па и во резултатот на пописот. Нормално дека наталитетот се знае кај албанците, па посебно кај турците, дека е висок, и што треба се плашиме од едни други. Еден ваков школски текст, Акиф Каримани од Сдруженијето Романо Авази, го подсетува на една црна страница од историјата на ромите, кога кралицата Марија Терезија и други низ Европа во 18. век воделе политики за стерилизација, забрана на бракови и други програми. Имено во нивниот текст кој што го објавиле, а сам по себе е контрадикторен според мене и повикува буквално нели на екзодус на овие останатите, зошто затоа што нели сега од една страна македонците не се репродуцираат нели доволно, стапката на наталитет е пониска, кај останатите заедници повисока, и сега кај едните треба да се контролира, а кај другите треба да се поттикне, и пишува убаво нели дека тоа си носи одредени влијанија на политички, економски и социјален план. Карими вели дека е разбирливо тоа што во секое општество има поединци со фашистички идеи, но тоа што зачудува, вели, е тоа што Министерството дозволило ваков текст да биде дел од образовниот процес. ТВ-21 побара став од министерката Царовски и нејзиниот заменик Шабани. Дали ќе преземат нешто во врска со повлекувањето на спорниот текст? Но одговор се уште не добивме. Ова четиво за прв пат е пуштено во 2002 година, но и во 2020 година Министерството за образование и наука ја продолжило дозволата за употреба на истиот учебник.